Ве молам да ја проследиме химната на Македонија во интерпретација на Милица Миловановиќ со пијано придружба на Антонио Тимчевски од Училиштето за основно музичко образование Панче Пешев од нашиот град. Денес над Македонија се раѓа ново сонце над слободата. Македонците се борат за своите правдини. Македонците се борат за своите правдини. Одново сега знамето се вее над Крушевската република. Гоце Делчев Питугули да ме Груев Сандански. Гоце Делчев Питугули да ме Груев Сандански. Горите македонски шумно пеат нови песни, нови весници. Македонија слободна, слободно живее. Македонија слободна, слободно живее. Почитувани присутни, дозволете ми да ги поздравам присутните гости. Градоначалник на општина Куманово, председател на Совет на општина Куманово и членови на Советот, заменик министер во Министерството за енергетика, рударство и минерални суровини на Македонија, почитуваните пратеници во Собрание на Македонија, представници на државни институции, досегашни директори на јавното предпријатие Куманово газ, поранешни и сегашни вработени во јавното предпријатие, представници на ЦМЦ Груп Скопје, Балкан Газнет Скопје, Ехидоил Скопје, ГМБ и бизнес услуги Куманово, Виквелт Куманово, представници на општинска администрација, општински јавни предпријатија и установи, почитуваните представници на медиумите. Денеска јавното предпријатие Куманово газ одбележува 2 децении посветена работа, развој и придонес во подобрување на квалитетот на живот во нашата локална заедница. Овој јубилеј е символ на континуитет и остварлива визија, со цел напредување на енергетската инфраструктура преку стабилна работна мисија на вработените и раководството на ова јавно предпријатие. Го повикувам Марко Митровски, директор на јавното предпријатие Куманово газ, да ви се обрати. Повелете. Почитувани присутни, ценети гости, драги соработници и пријатели. Минатото ни е гордост, сегашноста обврска, а иднината наша заедничка цел. Со особена чест и задоволство го одбележуваме 20 годишниот јубилеј на јавното предпријатие Куманово газ Куманово.
2 децении посветена работа на енергетската стабилност, професионализам и резултати кои го направија предпријатието стабилен партнер и сигурна институција за нашата заедница. 20 години се доказ на посветеност, визија и истрајност. Од самите почетоци па се до денес, нашата мисија беше јасна. Да обезбедиме сигурна, ефикасна, современа енергетска услуга за граѓаните, институциите и стопанството на Куманово. Во текот на овие 2 децении, заедно изградивме стабилен систем, модерна инфраструктура и доверба која представува темел на нашиот успех. Овој јубилеј не е само бројка. Тоа е приказ за луѓето, за секој вработен кој вложил труд, знаење и енергија, за секој партнер кој верувал во нас и за секој корисник кој ни ја дал својата доверба. Без нив денешниот успех немаше да биде можен. Дозволете ми со особена чест и почит да им одадам признание на сите претходни директори кои со своето лидерство оставија длабока трага во развојот на предпријатието. Нивната работа е темел на кој денес ние продолжуваме да градиме. Со гордост ги гледаме постигнатите резултати. Но уште поважно е да гледаме кон иднината. Продолжуваме да градиме, да иновираме, да инвестираме во иновации и да служиме со иста посветеност и професионализам кон сите граѓани на општина Куманово. Во иднина ќе продолжиме да инвестираме во развој, иновации и одржливи решенија, со цел да обезбедиме уште поквалитетна услуга и да придонесеме за подобра животна средина и економски развој на нашата заедница. Планирани се нови приклучоци на капитални потрошувачи за 2026 година, како Здравствен дом Куманово, Основно општинско училиште Вук Караџиќ, Општинско основно училиште Наим Фрашери, Градинка Синоличка. Во иднина планирана е изградба на нова дистрибутивна гасоводна мрежа до индустријска зона Новини и Речица, што би значило привлекување на повеќе инвеститори и развој на оваа индустријска зона. Планирана е изградба на нова дистрибутивна гасоводна мрежа на улица Железничка, улица 11 октомври и улица Индустријска, каде планираме инвестиција на нова мерно-регулацијска станица, што би значило конекција на нашата дистрибутивна гасоводна мрежа на повеќе големи потрошувачи. Во иднина, од големо значење ќе биде доекипирање на нашето предпријатие со стручен кадар, кој несомнено ќе придонесе кон поквалитетна, поуспешна услуга на нашите потрошувачи. Дозволете ми на крај да упатам искрена благодарност до сите кои беа дел од оваа успешна приказна. Вашата поддршка е наша најголема сила. 20 години се значаен јубилеј, но и мотив да гледаме напред. Верувам дека најдоброто допрва доаѓа. Со заеднички сили, со нови идеи и со јасна визија. Ќе продолжиме да градиме уште посилно, поуспешно и поодржливо јавно предпријатие. Нека ни е честит јубилејот и нека следните години бидат уште поуспешни. Ви благодарам. Почитувани, следниве минути ги оставаме за кратка видеопрезентација како потсетување на развојниот пат на ова предпријатие преку најзначајните моменти, достигнувања и извршени активности во изминатите години. 20 години успешно постоење на јавното предпријатие Куманово газ. 2 децении посветена работа, визија, континуиран развој, насочен кон создавање современа и сигурна енергетска инфраструктура. Предпријатието, создадено со цел да ја шири гасификацијата во Куманово, со текот на годините прерасна во важен столб на енергетскиот развој, значаен партнер на граѓаните, бизнис заедницата.
Куманово газ активно вложуваше во изградба и проширување на дистрибутивната гасоводна мрежа, зголемување на приклучоците, подобрување на услугата и создавање на услови за поекономично, поефикасно и поеколошко снабдување со енергија. Приказната на јавното предпријатие започна на 5 април 2006 година. Го основаше Советот на општина Куманово. Низ годините се соочуваше со различни предизвици, но целта остана – да се обезбеди квалитетна услуга и поддршка за развој на локалната заедница. Со својата работа предпријатието придонесе кон подобрување на квалитетот на животот на граѓаните, намалување на загадувањето. Природниот газ е енергенс кој во целост може да ги задоволи потребите на денешните генерации без да остави трајни последици за идните генерации. Истражувањата потврдуваат дека природниот газ е екстремно важен извор на енергија при намалување на загадувањето и одржување на чиста и здрава животна средина. Истиот овозможува бројни еколошки бенефити во однос на другите извори на енергија, особено од останатите фосилни горива. Водејќи се од овие податоци, но и благодарение на вложениот труд на вработените, јавното предпријатие Куманово газ изгради 26.000 метри дистрибутивна гасоводна мрежа. На мрежата се приклучени над 200 физички лица, 40 на правни, од кои повеќето општински и државни институции. Опфатени се и 3 стамбени комплекси со централно грејење во кое Куманово газ обслужува над 200 стамбени единици. Првиот приклучок јавното предпријатие го инсталираше на 11 ноември, денот на градот во 2011 година. Прв корисник, објект кај што протекоа количините на природен газ во Куманово, е домот за стари лица Зафир Сајто, кој до денес останува да се затоплува на овој енергенс. Корисници на природен газ се општина Куманово, општата болница, црквите Свети Никола и Света Троица, објектите на детската градинка Ангел Шајче, основниот суд, секторот за внатрешни работи, агенцијата за вработување, јавните предпријатија, Куманово паркинг, водовод, основните училишта Браќа Миладиновци и Крсте Мисирков, Кочо Рацин, Бајрам Шабани, 11 октомври, ученичкиот дом Професор Мијалковиќ, нижото музичко Панче Пешев, средното техничко Наце Буѓони, гимназијата Гоце Делчев, Перо Наков, градската библиотека Тане Георгиевски. Поддршката од општина Куманово е значајна. Предпријатието во 2022 година доби нова механизација комбинирана од машина, ровокопач и камион. Ширењето на дистрибутивната гасоводна мрежа продолжува да се изведува со сопствената механизација, работна сила и стручна инженерска поддршка од нашиот кадар. Од 2018 година општина Куманово започна да доделува и субвенции за приклучок на домаќинствата. Целта е бројот на корисници да расте. Средствата се зголемуваат постојано, па во моментов изнесуваат 25.000 денари. Паралелно, благодарение на заложбите на менаџерскиот тим, но и слухот од владата на Република Македонија, јавното предпријатие Куманово газ 2023 година за прв пат доби и државна помош. Државата обезбеди дополнителни субвенции за приклучок. Истите продолжија и годинава преку Министерството за енергетика, рударство и минерални суровини. Сумата се зголеми и изнесува 30.000 денари по домаќинство за приклучок на мрежата или набавка на гасен котел. Со државната поддршка продолжуваат да се создаваат и услови за економски бенефит на компаниите. По одобрените средства, 12 милиони денари од првиот повик на владата од унгарскиот кредит, мрежата се прошири и до индустриската зона во Доброшане. Но активностите не запираат. Куманово газ доби на располагање средства и од вториот повик на владата 48 милиони денари, со кои гасоводната мрежа ќе се прошири и кон улиците Авној, Вараждинска и Горно Милановачка, Народна револуција, 11 ноември, Доне Божинов, Никола Тесла, Тоде Думба, Драган Стопаревиќ, но и втората зона во населбата Карпош. Крајната цел на менаџерскиот тим е да стигне и до поголемата зона во Речица. Гасната инфраструктура е темел на енергетската сигурност и важен двигател за помодерен, поефикасен и поодржлив енергетски систем, а Куманово ја има таа привилегија уште од 2006 година.
Предпријатието како носител на лиценца за снабдување со природен гас на потрошувачи приклучени на дистрибутивен систем, овој период има дистрибуирано до корисниците 5.800.000 метри кубни газ или 67 милиони киловат часови испорачана енергија. Иако мало по број на вработени, вкупно 12 со менаџерскиот тим, изминативе 20 години успешно реализираше бројни проекти. Истите се спроведоа благодарение на поддршката од соработниците, партнерите, јавните предпријатија, секторот за внатрешни работи, компаниите ЕХИ Скопје и ЦМЦ Груп Скопје, кои ја препознаа важноста на гасификацијата како современо енергетско решение. Но јубилеот не е само потврда за постигнатите резултати. Нашата визија, посветеност, желбата за подобар квалитет на воздухот и поздрава животна средина нема да запрат. Со силна мотивација за иднината, продолжуваме со нови проекти и проширување на мрежата. Куманово ќе биде модерен, енергетски ефикасен и еколошки одговорен град. Согласно со видливите вложувања и сегодневниот ангажман, јавното предпријатие Куманово газ вистински придонесува за подобро утре на граѓаните, преку одржлив континуитет на услугите кон корисниците, борејќи се за нови трендови. Чест ми е да го поканам Мирослав Лабудовиќ, заменик министер во Министерството за енергетика, рударство и минерални суровини на Македонија, да ви се обрати. Повелете. Почитуван градоначалник, председавач на Совет, почитувани пратеници, почитувани директори на државните и општинските предпријатија, почитувани гости, дами и господа. Дозволете ми најнапред да го честитам овој 20 годишен јубилеј на јавното предпријатие Куманово газ од моје име и од име на Министерството за енергетика, рударство и минерални суровини. Ми представува особена чест што денес сум со вас на одбележување на овој јубилеј, кој не е само датум, туку е потврда дека кога постои визија, институционална упорност и посветена работа, може да се создаде предпријатие што има реално значење за граѓаните, за локалната економија и за енергетскиот развој на државата. Честитки до сите кои изминатите 2 децении го градеа и развиваа Куманово газ. До основачите, до поранешните и сегашните раководства, до инженерите, техничкиот кадар, административните службеници и до секој вработен кој придонел ова јавно предпријатие да стане пример за локална инфраструктура и јавна услуга. Куманово газ е важна алка во македонскиот енергетски систем. Како локално предпријатие, тоа е дел од пошироката слика за тоа како ја градиме енергетската иднина на државата, со повеќе мрежи, повеќе извори, повеќе сигурност и повеќе развојни можности. Националните документи јасно покажуваат дека развојот на дистрибутивните гасни мрежи, зголемувањето на бројот на корисници и подобрување на квалитетот на воздухот се дел од стратешките цели на државата. Природниот газ има важна улога во тој процес. Тој не е спротивност на зелената транзиција. Напротив, ова е фаза, всушност тоа е мост кон зелената иднина. Додека го забрзуваме развојот на сончевата, ветерната и на другите обновливи извори на енергија, природниот газ обезбедува стабилност, флексибилност и сигурност на системот. Тоа е важно особено во време кога секоја држава мора истовремено да обезбеди и декарбонизација, и конкурентност, и сигурно снабдување. Националниот енергетски и климатски план експлицитно наведува дека природниот газ значително ќе придонесе за енергетската транзиција, особено во индустријата, и дека во развојот на гасната инфраструктура ќе се подобри квалитетот на воздухот. Токму затоа, државата силно работи на интерконекцијското поврзување. Интерконекторот со Грција, чија изградба започна во 2025 година, ќе овозможи пристап до нови извори на природен газ, по стабилно снабдување и посилна регионална позиција на Македонија. Според официјалните соопштенија, овој проект е од стратешко значење и ја менува енергетската слика на државата. Дополнително, Министерството и партнерите од Србија
го третираат интерконекторот со Србија како еден од најважните регионални проекти, со двонасочна врска, нови рути на снабдување и улога на Македонија како активен фактор на новата енергетска мапа на Балканот. Македонија не смее да биде слеп од црева на енергетската карта, туку коридор, јазол и партнер. Со поврзување со Грција на југ и со Србија на север, градиме политика на сигурност, политика на развој и политика на државна зрелост. Во таа насока, особено е важно да се потенцира и развојот на високоефикасните когенеративни централи, бидејќи тие овозможуваат поефикасно искористување на енергенсите, производството на електрична и на топлинска енергија и поголема системска стабилност. Националните документи препознаваат потенцијал за развој на когенерација и централно грејење во повеќе градови, меѓу кои и Куманово. За нас како држава енергетската независност не е апстрактна политичка фраза. Тоа значи диверзификација на изворите, на домашни и инострански инвестиции, модерна инфраструктура, функционални институции и силни локални приказни. А Куманова газ е токму една таква успешна приказна. Колку повеќе инвестиции имаме во енергетиката, толку повеќе имаме вакви предпријатија што испорачуваат резултати, толку помалку треба да стравуваме енергетска сиромаштија. Затоа што енергетската сиромаштија не се победува со субвенции, туку и со визија, со инфраструктура, со достапност, со стабилни цени, со сигурно снабдување и со храбра државна политика. Истовремено стабилен енергетски систем е и прашање на национална безбедност. Денес, секоја сериозна држава знае дека без енергетска стабилност нема стабилна економија, нема социјална сигурност, нема индустријска конкурентност и на крајот нема ни целосна државна отпорност. Затоа енергетиката не е споредна тема. Тоа е една од клучните прашања за еднината на Македонија. Почитувани, денес со прославување на 20 години постоење на едно предпријатие, всушност прославуваме 20 години доверба во идеја дека локалниот развој и националната енергетска стратегија мора да одат заедно. Нека овој јубилеј биде поттик за уште поголеми амбиции, за нови приклучоци, за нови инвестиции, за почиста животна средина, за посилна локална економија и за енергетски суверена Македонија. И уште еднаш, нека е честит 20 годишниот јубилеј на јавното предпријатие Куманово газ. Ви посакувам уште многу успеси, раст, стабилност и нови развојни проекти. Да продолжиме да градиме енергетика што носи сигурност за граѓаните, сила за економијата и достоинствена иднина за државата. Ви благодарам. Позитивната замисла на јавното предпријатие Куманово газ продолжува да се реализира преку вложување во усовршување на сите неопходни сегменти во предвидената програма, со краен резултат – инвестирање во позитивна иднина. Го поканувам Максим Димитриевски, градоначалник на општина Куманово, да повели да ви се обрати. Повелете, градоначалник. Почитуван директор на јавно предпријатие Куманово газ, председателка на Совет, членови на Републичко собрание, поранешни директори на ова јавно предпријатие, представници од јавниот и политичкиот живот во градот, ценети гости, представници на фирми, соработници на ова наше јавно предпријатие и почитувани вработени во јавното предпријатие. За мене е голема чест денеска, голем јубилеј, голема бројка, 20 години, не само постоење, туку 20 години посветена работа, која што е резултат на една визија, која што, морам да бидам искрен и да кажам, мојот претходник ја започна, далечната 2026. А Куманово имаше среќа во раните 90-ти години, кога се случуваше процесот на гасификација на овие балкански простори овде, да го има ФЗЦ Куманово и останатите тогаш добростоечки компании и фабрики,
кои што има голем потенцијал и капацитет да трошат газ, па ете се најде една цевка и во нашиот двор. Помина тука, 2006 тргна да се дискутира на оваа тема, јас тогаш бев млад политички активист, но немав јавни функции. Некаде 2011 година имав чест да присуствувам на првото пуштање во употреба на гасот во Зафир сајтот, старечкиот дом, тоа што го видовме на видеото, со што се потврди дека ако имате визија, имате стратегија, имате цел, мотивирани луѓе, тука го гледам Осо, тогаш многу помлад, се обидуваше на нас помладите да ни го објасни и да ни објасни оправданоста на овој проект, а паралелно со тоа тргнавме чекор по чекор, многу споро, многу скромно, но единствени во Македонија и денеска имаме јавно предпријатие, кое што не само на хартија, туку и на дело испорачува газ кон крајни корисници. Во рамките на мојот 8-годишен мандат продефилира до сега 3 директори на ова јавно предпријатие, кои што сите тројица многу успешно се справуваа со таа функција и во оваа прилика не само на нив, туку на сите директори кои што биле, а еден веќе не е меѓу нас. Сакам да им се заблагодарам од свое лично име и воедно да им кажам дека и овој кој што е денеска на тоа место кај што вие бевте, исто така успешно ја извршува својата работа и верувам дека час поскоро со поголеми сили, поголеми финансиски средства ќе успееме во гасификацијата на Куманово. Бидејќи едно е да се зборува, но второ е да се делува. Куманово е единствената општина во Македонија која што испорачува газ кој што доаѓа низ гасовод. Тоа го има Струмица, која што се обиде на примерот на Куманово, носат компримиран газ, испорачуваат газ, вложија поголеми средства, развија мрежа. Општина Куманово вложи некаде околу 2,5 милиони евра до сега во овој проект. Нашиот бизнис, нека ме коригираат оние кои што се подобри познавачи, во моментов вреди најмалку 5 пати повеќе. И ние во иднина ќе бараме како општина стратешки партнер, но не партнер кој што само ќе приватизира, туку партнер кој што ќе шири, развива и ќе ја постигне нашата стратешка цел. Граѓаните да дојдат до поевтин енергенс, еколошки секако да ги исполниме сите стандарди и тоа што го спомена министерот, заменик министерот во делот на декарбонизацијата, но и нашите долгорочни мерки за намалување на аерозагадувањето во градот и конечно и сврлање од употреба на сите оние печки за дрва и останати грејни тела кои што секојдневно, за жал, се уште во 21 век се користат. Слушнавте, имаме 200 корисници како физички лица. Може би таа бројка ќе беше и многу поголема да не се случише војната во Украина и да не се случи оние големи ценовни шокови во делот на цената на гасот. Дополнително во соработка со владата, доколку не идеме на разбирање како до сега, ќе разговараме за ценовната политика на гасот, затоа што ние сме пионери во гасификација во Македонија, благодарејќи на ентузијазмот, но и на поддршката од компаниите кои што претходно беа споменати, кои што на еден, друг или трет начин дадоа свој допринос во надоградувањето на ова јавно предпријатие. Но секако дека цената не може да биде, мора да се дефинира што значи корисник, крајен корисник, што значи голем корисник, што значи дистрибутер, каде што е всушност и нашето место на ова јавно предпријатие, бидејќи ФЗЦ Куманово е најголем потрошувач на газ во Куманово и го купува гасот по иста, па дури и по ефтина цена од јавното предпријатие Куманово газ. Ние ги сакаме тие купувачи да дојдат кај нас
да се создаде одредена разлика. Тие 2,5 милиони евра генерално ги потрошивме на ширење на гасоводната мрежа, која што се ширеше на еден, друг или трет начин, на ист начин, како што всушност и се изгради во Македонија. За најголем дел со техничка документација, но на многу места и техничка документација ад акта завршена отпосле, кај што претходно беше инсталирана. Зошто? Едноставно се прилагодивме на условите во кои што работиме. Денеска не работиме така. Општина Куманово вложи во сериозни проектни задачи, плативме компании кои што нацртаа проекти и денеска во рамки на нашите финансиски можности ја шириме таа гасификациона мрежа. Во минатото мисловна именка беше да размислуваме за гасификација на новата индустријска развојна зона. Денеска или вечерва пред вас директорот тоа го најде. Што е потребно Куманово да има газ? Во секој дом. Потребни се милиони евра, пари, готови пари да се инвестираат во една долгорочна инвестиција која што со години ќе се врати. Од аспект на градоначалник, многу непопуларна мерка да се шири гасификацијата, затоа што раскопувате веќе што постои и е многу голем проблем да го вратите и во првобитна состојба, а камоли да изградите ново. Но како и да е, не сакам многу да должам. Првично многу сум горд директори, почитувани сите присутни и поранешни и сегашен, што успеавме ова јавно предпријатие да го заштитиме од прангите на политиката. Не дозволивме истото да биде оптеретено со безброј вработувања. Истото е на ниво на позитивна рентабилност и таквата состојба во истото дава можност за една долгорочна инвестиција и можеби изнаоѓање на стратешки партнер, во недостаток стратешкиот партнер да биде општината, бидејќи нивото на фискална децентрализација во државата е таква каква што е. И сосема на крајот, дозволете ми, уште еднаш од моје име, од име на граѓаните на општина Куманово, да го честитам овој голем јубилеј и да ви кажам дека сепак ова е резултат на сите вас кои што продефилиравте низ ова јавно предпријатие, од позиција на менаџери, на сите вработени кои што поминавте низ ова јавно предпријатие, денеска некои од вас се и пензионери, и дополнително на сите состави на Совет на општина Куманово од 2006 до денеска, кои што секогаш има позитивен слух и сенс, без разлика од која и политичка партија или провиненција да доаѓаат во делот на проектот за газификација на Куманово. Среќен празник. Благодарам. Во рамките на кратката културно-уметничка програма ќе настапат наставници од Училиштето за основно музичко образование Панче Пешев од нашиот град. И тоа, магистар Марко Митковски, магистар Магдица Манасиева, Антонио Тимчевски и Јован Цветковиќ на пијано, Игор Величковски на саксофон, магистар Милена Гиевска-Андоновска на виолина, Саша Спасовски на бас-гитара, Боби Серафимовски на гитара, Милош Краљевски на ударни инструменти и Горан Станковски на хармоника. Да ги поздравиме. Програмата се состои од интерпретација на Триумфален марш Аида на Джузепе Верди, Маđarска рапсодија број 2 на Франц Лист, Болеро на Морис Равел и Симфонија број 5 став 1 на Лудвиг ван Бетовен. Уживајте.
Во изминатите 20 години, успехот на Куманово газ е резултат на заеднички труд, несебичен ангажман, партнерство и поддршка. Во таа насока, вечерва ќе бидат доделени благодарници на поединци кои дале значаен придонес во развојот и работењето на ова јавно предпријатие. Повелете директор Марко Митровски да ги доделите благодарниците. Најпрвин за Момчило Мирчевски како прв директор на јавното предпријатие Куманово газ. Благодарница за Драган Петровски, поранешен директор на јавното предпријатие Куманово газ. Благодарности до Никола Денковски, поранешен директор на ова предпријатие. Благодарност до градоначалникот на општина Куманово Максим Димитриевски. Градоначалник, ве молам само кратко да останете. И сосема на крајот, од името на вработените на јавното предпријатие Куманово газ, како благодарност за неговиот придонес во развој на работата, на актуелниот директор на јавното предпријатие Куманово газ Марко Митровски. Почитувани дами и господа, почитувани присутни, ви благодариме што бевте дел од свеченоста по повод одбележување на 20 годишниот јубилеј на Куманово газ. Ви посакуваме успешно чекорење по патот на нови инвестиции со поттик за бројни проектни активности до подобра иднина. Имајте пријатна вечер.